Во името на Цивил Центар за слобода, невладината организација која ја представувам јас, но и во името на сите слободолюбиви граѓанки и граѓани на Република Македонија, имаме потреба да соопштиме неколку факти кои се поврзани со вчерашниот бескрупулозен атак на нашата организација и воопшто на сите слободолюбиви луѓе во Македонија. Мислам дека тоа што го видовме вчера е една предвидлива ситуација во која се гледа дека нарачателот има единствен подпис и дека ова е еден бескрупулозен атак на кредибилитетот на Цивил со цел да се исфрли од политичкиот процес, да се исфрли Цивил како дискредитирана организација која се однесува, која работи на надминување на политичката криза, меѓутоа и на подобрување на демократијата, подобрување на човековите права и слободи воопшто. Овој атак е исто така насочен кон дискредитирање на нашата организација со цел ние да бидеме исклучени од наблюдувачкиот процес и на изборите во април идната година и секако да се замачкаат сите можни криминали кои се случуваат на секојдневна основа во Република Македонија, а чии носители се токму стопаните на овие новинарки и новинари кои работат во медиумите кои се контролирани од власта. За волја на вистината би сакал да ви прочитам листа на донатори и на проекти кои се спроведени во периодот кој го анализира под наводници ТВ Сител на вчерашните вести. Значи, наши проекти, и ова е само еден дел од проектите, кои го излекувме од нашиот регистар, се слободни и ненасилни избори во 2011 година, во 2013 година и во 2014 година. Понатаму, проектите следат како што се Рок школата, Скопска летна школа, решенија, проект за политичка култура, новинарски прирачник, глобална неделна акција против оруженото насилство, поддршка од Цивика Мобилитас програмата на Швајцарската агенција за развој и соработка, монументи, соочување со минатото, Избери демократија, проект кој се занимава со човековите права и слободи, Проговори, проект на уметниците за човекови права и солидарност и така натаму. На листата на нашите донатори се наоѓаат следните донаторски организации и институции: Швајцарската агенција за развој и соработка, Музичарите без граници од Холандија, Balkan Trust of Democracy од Америка, Норвешката амбасада, Меѓународната акциона мрежа за борба против оружјето, ОПСЕ, Амбасадата на Кралството Холандија, Фондацијата Институт Отворено општество Македонија, Фонд за хуманитарно право Србија, Форум Цивилен мировен сервис, Хашкиот трибунал, USAID, Германската амбасада и Американската амбасада. Во периодот од 2011 до 2014 година има 4 години, а не 3 години како што анализира ТВ Сител, и исто така во рамките на тие 4 години се појавува во нашиот регистар Фондацијата Институт Отворено општество Македонија 2 пати. Еднаш се појавува со грант од околу 3500 евра, кој е во рамките на програмата на Цивил за поддршка на слободните медиуми и е наменет за Глобус магазин онлайн. И вториот пат се појавува како еден од повеќето донатори во слободните избори 2014 година, каде што учествува со 12% од фондот на самиот проект. Тоа заедно прави 10.909 евра за 4 години кои ги анализира ТВ Сител, кои се добиени од Фондацијата Институт Отворено општество Македонија. Тоа што се однесува на сите останати проекти, тие се добиени средства од овие донатори кои ви ги кажав предмалку и се наменети за проекти кои ги спроведуваме за да се откријат изборните измами, за да се откријат становите кои не постојат, гласачите кои не постојат, операцијата Пустец, демографската интервенција, секојдневното кршење на човековите права и слободи и газењето на достоинството на граѓанките и граѓаните на Република Македонија по сите можни основи,
токму од институциите кои ги киднапираа партиите на власт и кои сега стопанисуваат со огромен број медиуми. Би сакал исто така да кажам дека во рамките на тие проекти кои се платени од даночните обврзници од пријателски земји на Македонија, земји кои и помагаат на Македонија во сите проблеми кои ги има, па дури и сега за да надминеме политичкиот процес, односно политичката криза. Тоа се проекти во кои се платени стотици и стотици луѓе кои се експерти, активисти, спроведувачи на проектни активности и луѓе кои на теренот ги ризикувале своите кариери дури заради тоа што биле под закана и притисоци, меѓутоа се за да можат да донесат факти и вистина во нашите проекти. Прочитајте ги сите наши проекти, прочитајте ги нашите извештаи на веб страницата, а се разбира и прочитајте ги истите на храбрите независни медиуми кои во ова време на општа измама, да го парафразирам Орвел, прават на вистина херојски акт за да изнесат вистината на виделина на секојдневна основа. Доколку во рамките на стандардите кои се вообичаени не добиеме извинување, и јас самиот исто така не добијам извинување, бидејќи се работи за еден бескрупулозен ад хоминем атак, освен тоа што ја дискредитираат организацијата која ја представувам, ме дискредитираат и ме навредуваат исто така и по етничка основа и мене, доколку не добијам извинување јас, доколку мојата организација не добие извинување, и кое е прописно соодветно на тоа што тие го направија во текот на вчерашниот ден, се разбира дека ќе побарам начин и сатисфакција преку судските органи.